Цела недела Министерството за внатрешни работи не може да го најде човекот кој го вееше знамето на голема Албанија, но затоа за само неколку часа утврди дека тој не бил полицаец, информација која се прошири на социјалните мрежи. Мало внимание за откривачката дејност на Спасовски, бидејќи не можат да го најдат. Знамето на голема Албанија го вееше инспектор во СВР Тетово, унапреден од Оливер лично. МВР експресно утврди дека ова не било точно, но останува прашањето како се сигурни дека човекот не е полицаец ако не го имаат утврдено неговиот идентитет. Лицето кое го вее знамето не е вработено во МВР. МВР работи на утврдување на идентитетот и пронаоѓање на лицето кое го вее знамето. Граѓаните и медиумите веќе цела недела се побрзи од полициските истражители, преку споделување на фотографиите и видеата од настанот на градоначалникот Билјел Касами, на кој јасно се гледа ликот на човекот кој го вееше знамето со национал-шовинистичка символика. Од МВР во континуитет велат дека потрагата трае, но никако да го најдат. За разлика од овој настан, зашто полицијата изгледа има замаглен вид, за демонстрантите кои лани се противеа на францускиот предлог, од Министерството имаше дури и јавни повици за нивна идентификација. Па иако голем дел од нив имаа покриени лица, полицијата ги најде и ги казни. МВР исто така ги покажа своите истражувачки способности и кога требаше да се лоцира кој го веел 16 кракото сонце Кутлеш во Охрид, поради кое сега адвокатот Тони Менкиновски е на суд за нарушување на јавен ред и мир. Пред 2 години иста пријава за работа и навивач на Вардар, кој го веел знамето со звездата од Кутлеш за прославата на освојувањето на втората европска титула на Вардар. Па така државните институции изгледа како веднаш да постапуваат за македонските национални символи, до степен истите да ги брусат од шахти и да ги покриваат со боја на јавни места каде што се нацртани, за разлика од оние кои пропагираат идеи за територијални претензии кон Македонија.